Тоа е добрата вест од Државната изборна комисија дека ВМРО ДПМН од своите 43 од 3 приговори се повлече. Всушност ДИК треба да одлучува по 40 приговори на ВМРО ДПМН. Велам добра вест бидејќи како тргнало, тешко дека ќе успеат членовите на Државната изборна комисија да го запазат рокот до 2 часот по полноќ и да одлучат по сите. Сега веќе вкупно 43 приговори, како што рековме 40 на ВМРО ДПМН и по еден на Левица, Алијансата за албанците и на ТМРО. Многу споро оди работата на Државната изборна комисија, со многу прекини, со многу процедурални забелешки, паузи. Сега во овие моменти започна разгледувањето на само четвртиот приговор. Сите 4 приговори кои досега беа на масата пред членовите на Државната изборна комисија се од ВМРО ДПМН. Пред да започнам поединечно да ги објаснувам сите 4 кои се веќе разгледани, да кажам дека генерално ВМРО ДПМН бара да се поништи гласањето во 90 избирачки места пред се во град Скопје и во општина Прилеп. Значи за град Скопје и за општина Прилеп ВМРО ДПМН бара да бидат поништени изборите на 90 избирачки места на таков начин сака преку прегласување да успее да се избори да има втор круг на гласање во овие две општини, односно град Скопје и општина Прилеп, во кои, како што знаеме, според првичните резултати, веќе во првиот круг победија кандидатите на СДСМ, Шилегов и докторот во Прилеп. Сега, како што реков, ќе одам поединечно со објаснувањето на приговорите кои веќе беа разгледани. Првиот приговор се однесуваше за две избирачки места во Прилеп. Според ВМРО ДПМН, записникот од гласањето не бил подпишан од сите членови на избирачкиот одбор. Но откако беше направен увид во оригиналниот записник, сите 9 члена на Државната изборна комисија се уверија дека нема никаков проблем и дека сите членови на избирачкиот одбор всушност го подпишале записникот. Откако ова беше констатирано, сите 9 членови го одбија овој приговор на ВМРО ДПМН. Вториот приговор што се разгледуваше беше за општина Центар. Во овој приговор ВМРО ДПМН наведува дека имало едно ливче повеќе во кутиите во однос на бројот на запишани гласачи кои се подпишале во избирачкиот список за да се утврди фактичката состојба. Државната изборна комисија одлучи да ги повика членовите на избирачкиот одбор и на Обштинската изборна комисија во Центар за да кажат како се случило да има едно ливче повеќе од тоа што треба во кутиите. За овој приговор се уште нема одлука, ќе биде донесен откако ќе се изслушаат членовите на избирачкиот одбор и на Обштинската изборна комисија. Третиот приговор кој беше разгледуван беше за Ѓорче Петров, но таму беше констатирано дека имало печатна грешка во избирачките ливчиња, односно на вокочанот за избирачки ливчиња за град Скопје имало избирачки ливчиња за избор на советници. Но беше констатирано дека станува збор за печатна грешка за која Државната изборна комисија веќе била информирана во неделата и завзела став дека гласањето не треба да биде прекинато со оглед на тоа дека станува збор за печатна грешка, техничка грешка и овие ливчиња се сметаат за неважечки и овој приговор исто така беше одбиен со 7 гласа за и 2 против. Единствено представниците на ВМРО ДПМН во Државната изборна комисија го беа за овој приговор на ВМРО ДПМН. Последниот приговор, четвртиот кој во овие моменти се разгледува, се однесува исто така за општина Прилеп, за едно избирачко место. Таму се појавил гласач кој сакал да гласа, но во моментите кога требало да си го оствари своето право, било забележено дека на негово место веќе некој бил подпишан во избирачкиот список, па не можел да си го оствари своето право. Каков ќе биде исходот по овој приговор, останува да видиме. Во продолжение предлагам да слушнеме изјавата на Невенка Стаменковска, станува збор за овластениот представник на ВМРО ДПМН пред Државната изборна комисија, која генерално даде на оценка на почетокот за сите нивни приговори денеска. Сите приговори кои што се поднесени од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН даваат јасна слика за она што се случуваше на 15 октомври, на денот на изборите кои што се спроведува во Република Македонија. Забележани се низа неправилности при спроведување на изборниот процес, сторен од страна на избирачките одбори. И особено важно е овдека што загрижува дека на овој изборен циклус не е карактеристично за претходните избори. Во одредени избирачки места се појавија гласачки ливчиња едно и две повеќе отколку што е потребно, а на други избирачки места на територија на Република Македонија се има недостаток на едно, односно две избирачки места.
Како што реков, рокот во кој Државната изборна комисија треба да се изјасни по сите приговори стигнати до нејзин адреса е 2 часот по пополнеч. Како што тргнала работава, тешко дека ќе успеат да стигнат да се изјаснат во овој рок, но веќе има преседане направено. Се сеќаваме на ланските избори, Државната изборна комисија неколку дена го проби тој рок од 48 часа кој им е даден со изборниот законник. Останува да видиме како ќе тече расправата во текот на денот и на вечерта. Само да кажам уште дека прегласување ќе има само на оние избирачки места, само во оние општини во кои ќе биде утврдено и да бидат прифатени дел од приговорите, дека конечниот резултат може да биде поинаков во однос на тоа што е веќе утврдено со правичните резултати. Тања?